Годинашново издание на фестивалот Македок се фокусирано на остварувања кои повеќе раскажуваат со слики, отколку со зборови, велат организаторите. Фестивалот ќе се одржува од 19 до 25 август. Во програмата Нови автори ќе биде прикажан филмот Ритот Боровинки на Јордан Дуков во продукција на телевизија Телма. Со македонската премиера на документарниот филм „Со љубов“ на режисерот Илија Цветковски, в сабота во Куршумлијан ќе започне осмото издание на Меѓународниот фестивал за креативен документарен филм Македокс. Според организаторите ќе бидат прикажани вкупно 68 остварувања, во кои акцентот е ставен на раскажувањето низ слики. Сите овие филми ги одбравме токму затоа што се многу убаво визуелно раскажани. Значи, не се класични документарни филмови со многу зборење, него не води визуелна нарација. За главната награда Кромит ќе се натпреваруваат седум документарни остварувања, а во конкуренција за Млад Кромит е филмот „Рит од Боровинки“ во продукција на телевизија Телма. Негов автор е Јордан Дуков, снимател е Јане Марковски, а монтажата е на Снежана Младеновска Ангелков. Во оваа селекција е и словенечкиот филм „Граници“, чија тема се мигрантите, а земја во фокусот овој пат е Грузија. Македокс одбра, направи избор на најновите грузински документарци. Одбра шест долгометражни документарци од млади автори, значи кои што им се први филмови, и еден краткометражен. Новина е наградата Сечкан Кромит, што ќе се додели за најдобар краткометражен документарец, а се враќа и програмата за деца, млади и семејства. Во ОФФ програмата ќе се одржат работилници за визуелна нарација и за фотографија, како и повеќе концерти. Покрај Куршумлијан, содржините се распоредени во Дауд Пашиниот амам и кај црквата Свети Спас, а се очекуваат 65 значајни имиња од светот на филмот да дојдат на Македокс.